сите во област и луѓе кои што претстојат си на слободата и се борат за истата. Тука вечерва со нас се професорката Миријана Најчевска, новинарот Војо Маневски и музичарот Тони Зен. Ви благодарам за вашето присуство вечерва. Професорка Најчевска, сведоци сме дека во последно време се повеќе сме сведоци на постојано кршење на човековите права. Како стигнавме до овој степен да се бориме за слободата и да ја браниме, иако според сите закони таа е загарантирана човеково право? Некако сите тргнуваат од предпоставката дека е многу едноставно да се биде слободен, а всушност работата е што е многу тешко да се биде слободен. И луѓето тргнуваат од предпоставката дека сите луѓе сакаат да бидат слободни, а всушност не е секогаш баш така. Многу луѓе лесно тргуваат со слободата во име на сигурноста, во име на различни видови на корист, бенефиции и слично. Заради тоа што да бидеш навистина слободен, посебно активно слободен, слободен на начин кој што значи да учествуваш во одлучувањето, да бараш, да поставуваш прашања, да се буниш и слично, значи постоење на многу предуслови. Прво тоа значи дека некој знае, има знаење, има информации, знае што му припаѓа, што не му припаѓа, знае што може, што не може, знае каде да ги побара работите и слично. И она што во Македонија недостасува, всушност е соодветен вид на информации кои што ќе им се дадат на граѓаните за да го остварат тоа прво скалило на слобода. Ние сите слушаме многу често ова е тајна, она е тајна, ова не може да се добие и покрај тоа што имаме нали закони за достап до информации и слично. Така, за ова мораш да молиш, ова мораш да го копаш, ова мораш да го бараш, меѓутоа тоа е првото скалило. Ако луѓето не знаат, тие не можат да бидат слободни, не можат да го направат изборот кој што би го направиле, не можат да ги побараат своите права, не можат да се побунат тогаш кога не им е нешто направено, затоа што едноставно не знаат. Многу луѓе не ни знаат дека им се прекршуваат правата заради тоа што не знаат дека им припаѓаат одредени права. Значи, отсутството на информација, затворањето на информациите, претворањето на информациите во тајна, во државна тајна, на некаков начин е првиот чекор кој беше направен за Македонија да биде затворена во оваа неслобода во која што денес живееме. И вториот чекор, според мене, оној главниот чекор, кој што многу одамна почнавме да го правиме, тоа е отсутството на едукација за слобода. Ние не ги учиме младите да бидат слободни. Напротив, ги учиме да бидат неслободни. Ние ги учиме да се плашат. Ги учиме да бидат послушни, да речеме на сите семинари на кои што сум била, посебно со наставници и слично, кое ќе ги прашаш возрастните, која е најдобра особина на едно дете, вика да бидат послушни. Ами ако си послушен, не можеш да бидеш слободен. Ако си послушен, ти го почитуваш само авторитетот кој што ти е поставен екс катедра. Ако си послушен, ти не можеш да го оспориш тоа што го слушаш. Не можеш да се побуниш, не можеш да поставиш прашање, не можеш да застанеш во одбрана на нечие туѓо право, не само на своето. Значи, оно што ние го направивме со генерации и генерации во последниве 20 години, па и малку пред тоа, ние градиме психологија на неслобода, психологија на конформизам, психологија на страх. Чути, чути. Е, сега, ти ли најде сега да зборуваш, така? Нема никој друг да се побуни, видиш сите други си молчат и како убаво си поминуваат ни животот, ти најде сега да исправаш криви дрини, како беше, или да бидиш дрвен адвокат на секој и секого. И на прв поглед тоа звучи многу наивно. На прв поглед се вика, па добро, деца, треба да им поставиме граници и слично. Меѓутоа, кога границата ќе се спушти толку ниско,
како што се спушта кај нас, ние постепено добиваме неслободни луѓе. Луѓе кои што се плашат да застанат во одбрана на своите права. Луѓе кои што се плашат да се побунат. Луѓе кои што се плашат да постават прашање. И викаш, добро, одете и прашајте. Зошто е направено тоа? Кое што знаете дека е не е во ваш интерес. Одете прашајте како се потрошени вашите пари. Одете прашајте зошто решиле баш таму да прават зграда, а не на некое друго место. Одете прашајте што се случило со овој и со овој проект. Се плашат луѓето, викаат, страшно, добро, се додека е страшно, ние ќе бидеме неслободни. Благодарам, господине Маневски. Според последниот извештај на Репортери без граници од април годинава, значи Македонија е падната на 118-то место по слобода на медиумите. Професорката најческа го спомна отсутството на информации како една од главните причини за состојбата во која се наоѓа нашето општество. Како вие би ја оценили состојбата на медиумите во Македонија во моментот? На поканата и на сите овие мои мнози на сограѓани, што ја можност да го кажам собственото мислење околу ова прашање. Прво, ми се допадна насловот на ова дебата Македонија слобода или не, отвелика. Јас мислам дека тако прашање не може да се постави, тоа е прашање како во Толстој во Војниот мир, каде што се разговара за тоа. Дали воопшто треба руската војска да се полече од Москва. И генералите дебатираат како треба да се направи. Стариот и ќорав командант Кутузов вели, ова прашање не може да се постави, ова не е прашање. Ова е состојба од која што треба да излезе. Така и ние. Не може да се постави прашање, треба ли во Македонија слобода. Иако тоа е за уметници вака полесно да се изразат, да кажат дека слободата е ваква, таква, или за слободата, слободата не пее исто како што робовите пеат за неја. Но, нема прашање за Македонија да се постави дали треба слободна Македонија. Или ќе биде држава, или ќе нема. Или ќе биде слободна, онака како што доликува на луѓе од Европа, или ќе биде нешто што постепено како орев ќе почне да се суши. И онаа ќе останат, на жалост, моја и постара генерација како пензионери, останатите ќе бидат некаде по Европа со високи докторски, не знам професорки какви академски називи, ама ќе работат она што не сака да го работи Европа. Сите вие што сте излегле надвор, го знаете ово што јас го зборувам. Иако тешко сакаме да кажуваме, јас можам за почеток само да кажам еден мое согледување, бидејќи ние номиналите, тоа ни е задача да потикнеме дебата, да кажеме согледување за да почне да се разговара за нешто. Во центарот на знаењето или на културата на Европа во Хајделберг, минатата година, имаше 14 постдипломци хравати, имаше 20-тина од Босна и Херцеговина, имаше од Србија и така натаму. Од Бугарија имаше 30-тина, од Македонија имаше само едно девојче од Косово. Тоа е показателот на ово што зборам. Меѓутоа, за да си ја завршам својата задача, ќе ви кажам и другата слика, на 5-6 километри од чуениот, познатиот универзитет, има некоја место каде што се одржуваат некои фестивали таму и од огромни шатори, кај се подигаа за 10, за 20 000 луѓе. Знаете ли на кој јазик зборува таму луѓе? На нашки, балкански, сакате, бугарски, српски, босански, македонски. Сите тие мои сограѓани од Македонија теглеа некакви јажиња таму, иако предпоставам дека сите од поминале, што од Еразмус, што од некоја друга размена на студенти, на деца кои овде одат на училиште, на факултет, таму тегне и растргаа шатори. Беше жално. За мене, јас имам 55 години. За мене тоа беше жално. Тоа е, вака како новинар, кога го кажувам, блиц состојбата на времето во кое што живеем. А што се носи до новинарството, не е тешко да се каже дека нема, што значи тоа независно, одврзано, неврзано новинарство. Има новинарство или не? Има пропаганда и новинарство. Новинарството е ред на факти за случајот кој се случил и готово. Нема повеќе околу тоа. Но, сите собитија во кои што живееме, јас со внимание слушав професорката и со дел од нејното излагање се согласувам, со дел не, ама јас сум од ново село, да имам мој сограѓан ке отаму, па знаат зашто зборувам. Нема држава успешна без елита. Или како Розини е велен, од сој паше бил. Тоа е нормална работа. Ние со некакви медиокритетски
членови на разни партии, издруженија, голубарски, летачки, не знам какви издруженија, се обидуваме да направиме елита. Тоа не е можно. Јас многу често знам да се нашалам или да се навредам. Јас познавам луѓе кои многу повеќе напиша отколку што добар дел од моите сограѓани прочитаа во живот. Така не може да се направи успешна нација. Значи, ние имаме некаде го имаме тоа како синдром. Професорката, да не експлотирам неја. Разговаравме од Јоаким Вујич пред 150 години напишал: «Словенските жители кои живеат во Косовска и Солунската нахија се изградиле до совршенство состојбата, на духот во кое што едно зборуваат, да не зборувам со некои библиски зборови на фарисејство, но едно зборуваат, друго работат, а што мислат, Господ знае». Значи, сега е доведено па до една нова научна категорија, наречена клиентелизам. Значи, новинарството е дел од времето од кое што живеем. И мене не ме загрижува тоа 137, 167 или 200-то место, него туку што ставаме под она што е новинарство. Дали може сите да видиме новини? Еве, имаме спочки последната недела колку сакате, во кое што некој се нарекува новинар, а тој е класичен пропагандист. Сега, дали ја ги проп или не знам кој, не е важно. Важно е дека ние како граѓани ќе мораме да разликуваме нешто што се нарекува интерес на граѓаните, таму е новинарството и она што е пропаганда. Во нечии цел, секогаш постојат некои цели, ама ако е цел граѓаните да бидат вистински информирани за да може да донесат одлука или сознание да имаат за основните обществени вредности и времето во кое што живеат, тоа е нашата задача. А рангирањето 161 место не ме загрижува. Ме загрижува една работа. Ме загрижува нешто што многу малку дебатираме, ми е драго што учествувам во ваква дебата, многу малку разговараме и многу малку сакаме да ја сфатиме и вториот дел на она што се нарекува права, темелни, човекови права, научни, колку сакате, документи, декларации, меѓународни договори, тоа е еден вагон може да се наполни. Кај нас тоа не доаѓа? Имаме една фалинка како нација, како народ, како граѓани, сите на Балканот, да не се навредуваме ние, а тоа е, забораваме дека колку права, толку одговорност. Е, сега, ние почнаме да викаме, имаме право. И мојата керкешка од 4,5 години знае да ми каже, тото јас имам право. Да, сините, имаш право, ама одговорността е моја да ти донесам леко. Забораваме дека позади правата има одговорност. Нашите политичари имаат право, дека моите колеги новинари имаат право да кажуваат вистина она како што ја согледат. Меѓутоа не е вистина и не е одговорност ако на соговорничката ја слика камерманот, да ми простите на изразот, колената, а ние очекуваме битна работа да слушнеме како утре ќе донесеме одлука за некоја најмала работа, еве како да платам порез. А ние имаме, значи, отсутството на одговорноста во ова време, од почеток до крај, неделеки граѓаните на вакви или накви со политичка провиненција, ние мејнстрим говореме. Затоа новинарството ни е тамо кај што ни е. Зашто не постои сега ни дефиниција кој е новинар. Со тоа што газата каже, девојче, дојди утре кај мене на шминка и си застануваш позади камерата и ние сме колеги. Тоа, еве, Джавид може да каже, дали е можно некаде надвор од тоа. Или сите пишуваме некакви сиви, некакви минати трудови, не е важна терминологија. Или застанеш на некоја аудиција, кажеш што е уредник, еден продуцент најчесто, седува и ти те прашува што знаеш да направиш. И ние што знаеме да направиме, што да се оговарам? За сега толку пак ќе продолжите. Благодарам. Тони, во интервјуто кое што го правихме за Караванов на Слободата, меѓу другото рече дека хип-хоп културата, значи, произлегува од некаква идеја за слободата. Што мислиш за тоа, колку уметноста на вистина може да придонесе во борбата за човековите права и слобода? Сега не сум уидентитетно уметник, на тоа не знам, сега сум јас. И јас ви сообщува сега. Ми свеста ми помина што поголема одговорност, тоа поголеми слободи живеем. Што повеќе сме будни, свесни, тоа поголеми слободи живееме. И сега јас си викам, а кому му се случи ова, кој сум јас? Дали од која знаете за себе, од почеток на едукација, од оделение до сега, дали се прашувате кој сте вие, и што е слобода?
Колку пати сте се прашале, било кој од вас? Секојдневно. Секојдневно? Да. И што доаѓа на крај на одговорот? Што е слобода? Ја не знам. Тоа што го немаме во Македонија. Дисфункционалноста на свеста е не слобода. Јас се прашувам многу често, кој сум јас, кому му се случува ова? Еве да речеме еден пример. Не дека не сме слободни, слободни сме, само свеста не е дисфункционална. Јас тоа го имам приметено многу одамна и низ уметноста, низ идентитети пробувам да ја пробнам вистината на ваков или таков начин. Слободата. У Америка ти не се слободни да дигнат раце ако им крева тој пиштол, пошто ги убива. Еве сега гледам информација, тој крева раце, овој го убива. Во Индија, во јужниот дел на Индија има град каде што живеат без влада, без правила, без и тие живеат буквално во слободите. Сите етнички, религиозни припадности, полови на едно место живеат сите сплотено заедно. Зошто? И сега тука цело време се прашувам како може на овие да им се случува тоа, а на овие да им се случува спротивното, или како може ние да сме толку напатени и да се жалиме цело време, но ова е проблемот. И сега тука се прашувам, се викам, па проблемот е до мене, јас не сакам да видам слободата, јас сум тој што одлучува да имам право, да имам право на избор. Значи, јас одлучувам дали ќе взимам од изворот, или ќе взимам од некое друго место. Значи, не барате вина во никого друг, освен во самите себе. Сменете си ја, да смениме фреквенцијата, како на радио станица, да смениме фреквенцијата, гледате си ја раката дека слободно ја движите вие, дека никој не ви е команда, и ќе видите како слободите ќе излегуваат. Помалку интелектуализирање за слободата. Помалку, него живење и сообщување директно, дали е тоа муавет со пријател, со пријателка, со било кој, директно сообщување на вистинското, директно сообщување на вистината и самата слобода ќе се појави многу едноставно. Имам некоја казна што треба да ја платам од пред 6 години и ми стига сега. И ми се уклучува умот, егото. И сега тоа егото, умот, мајтап си прави со сите нас. Целиот трик, целата ма историја во тоа егото да се совлада, да се уништи, да се излезе, тоа вистинското и така натак. И сега мене егото, умот ми вика, ми ја зима слободата, како не име срам, па те. И чекај сега, си викам, ја малце, брати, са, ајде, будност, како беше, ајде, вниманието тука, кој сум јас, јас сум јас, кому ми се случува ова, мене ми се случува ова, кој ти го одзима правата, е, јас, а кој си ти, јас сум јас. И сега, од таа страна, на емотивна компонента, стрес, страф, гнев и така натака, ја имам право да се прешалтам на другата страна, емотивни компоненти, среќа, радост, спокој, мир. И одма у секунда верувате, пробајте си го тоа сами на себе, се менуваат, работите. Слободата ви е тука одма директно пред вас, ја гледате и сваќате дека јас имам избор и јас одлучувам за тоа. Не идентитетот на рапер, музичар, професор, уметник, активист, вработен ваму, вработен таму. Не, тоа се само идентитети кои ние ги глумиме у секојдневието. Вистинскиот ги има сите слободи, верувате. Значи, буквално сите слободи што се дадени на целото постоење. Целото постоење. Ние постоиме како битија слободни. Е, сега тука програмите вметнати, делкањето уште од раѓање, давање име, давање бројка, кажување правила, не прај вака, не прај така, учи ова, учи она, и ние автоматски се заробуваме во идентитети, се губиме од јаството, и ние после криво ние све што е надвор, пошто ние гледаме цело време надвор, бараме нешто, не бараме тука внатре, него бараме надвор, и се прочуваме од суштината. А суштината, изворот, е слобода. Е слобода сама по себе, значи нема друго. Пробајте, од искуство ви велам, барем така, колку можете дневно, еве, побите го тој идентитет што го имате вработен, не знам, шофер, не знам ова, не знам она. Прашувајте се,
кој сум јас, кому му се случува ова, што е слобода. Така вртете ги тие тие зборови, нека ви се уштекаат во програмата. Ке ме разберете и ке сватите зошто ние артистите, уметниците го правиме ова, нели пошто тоа пате, јас сум избрал некогаш друг пат, недостигна свесност, отсуство на свесност, па сега свеста чека, аха, ја будам, а чека одговорност и си викам, а како уметник, како артист, јас имам одговорност да пренесувам вистина од јас, не од идентитет, не од Тони Зен, значи од јас. И сега јас викам, да се подсетам на тоа, да спомнам, што поголема одговорност, будност, тоа поголеми слободи живееме. Професорке, имаме ли капацитет, односно како што вели Тони, можеме ли да смениме фреквенцијата, имаме ли доволно обществена свест за да излеземе од оваа криза? Добро, ја имам малку поинаку мислење. Прво, ја не верувам во елитите и сметам дека човек не може сам да биде слободен ако целата заедница околу него не е слободна. Значи, слободата мора да стане дел од сеопштото живеење, значи од сите, за да може и јас како единка да функционирам во таа заедница како слободна. Ако јас како елита се обидам да им наметнам на луѓето нешто кое што во моментот тие не се спремни да го прифатат, кое што во моментот не им е достапно или кое што им е туѓо, јас само ќе се судрам со невозможност. Невозможност да живеам и јас самата како слободна во таа заедница. Потоа, отсутството на правила воопшто не е слобода. Напротив, луѓето ги смислиле правилата за да може да бидат слободни. Заради тоа што во првобитната заедница и во светот на животните отсутствуваат ваков вид на правила како што смислиле луѓето, меѓутоа таму има едно правило, правило на природата, а тоа е победа на појакиот. Тоа значи тој кој што е физички помоќен, тој кој што е психички помоќен, тој кој што е поздрав, тој кој што е понасилен, ќе успее. Значи, луѓето ги измислиле правилата за да ја обезбедат слободата на што поголем број луѓе, за што поголем број нешта. Ја можам да ја мафтам раката, ама јас, ако го бапнам човекот до мене, на тој начин јас сум ја ограничила неговата слобода. Значи, има една многу базична граница на остварувањето на мојата слобода, а тоа е слободата на другиот. Секој од нас околу себе има одреден тампон, има одреден балон во кој што мора да се чувствува безбедно и во кој што може да се ја практикува онаа пасивна слобода, односно никој да не го вознемирува, никој да не му навлезе таму. Значи, првата граница на слободата, првата граница која што е знак на развој на човечката цивилизација, е препознавање на слободата на другиот, препознавање на правата на другиот. Ако јас не ги препознам слободите на другиот, туку сметам дека постои слобода само тогаш кога јас можам да правам што сакам, во тој момент јас всушност сум ја уништила цивилизацијата, сум го уништила темелот на заедничкото живеење. Втората граница на слободата се едноставни правила на живеењето кои што луѓето ги измислиле за да можат да функционираат заедно. Например, јас си се будам на сабајле и си викам, денеска јас така си се чувствувам, као не сакам да возам на десна страна, ќе возам на лева страна. Ете така, тоа ми е мој израз на мојата слобода, као за четврток. И ќе тргнам по лева страна и ќе се бапнам во првиот автомобил. Значи, луѓето смислуваат елементарни правила за да можат да функционираат заедно, за да не се изгазат на жул, за да може да внимаваат на она што представува некаков елемент на право и кај другиот. Значи, да, ја имаме презумпцијата на слобода, слободата е абсолут, меѓутоа абсолут кој што има две граници. Едната граница се слободите и правата на другиот,
втората граница се правилата кои што ги создаде луѓето на овој степен од развојот на цивилизацијата. Може би на некој друг степен од развојот на цивилизацијата ќе смислиме некои други правила, меѓутоа сега сме ги смислиле овие правила. Многу често, посебно во овие држави кои што произлегуваат од поранешниот социјализам, всушност ние малку наопаку ги вртиме работите и викаме дозволено ни е се што е дадено во закон. Не, не е така. Значи, дозволено ни е се, освен она за што сме се договориле дека не е дозволено. Значи, забраната е предвидена во правилата, не слободата. Слободен сум апсолутно, освен за оние работи за кои што сме се договориле дека ќе представуваат моја граница. Тоа е основниот проблем во Македонија. Неразбирањето на тоа дека можеме да правиме многу работи, независно од тоа што тие работи не се нормирани, не се дадени во законите. И на локално ниво, и на централно ниво, и во секојдневното живење. Да речеме, одиш во некој училиште и викаш, добро бре луѓе, зошто ѕидов ваква боја има? Па не дошло од Министерството да го офарбаат. Добро викам, дали негде ка пишува, еве вака пишува, забрането е на училиштето да земат родителите четки со боја и да го офарбаат ѕидот. Не пишува. Добро викам, зошто не земите четки за 50 денари боја и го офарбате ѕидот? Министерството не доаѓа. И затворен е кругот на неслободата. Значи, тоа е таа слобода која што прво треба да ја внесиме во нашите глави и да кажеме, можам да правам се. Добро? Ајде сега да видам кои ми се границите на делувањето и така многу поедноставно ќе се ориентираме што и како и каде можеме да одиме. Господин Мајновски, значи повторно ќе се навратам на новинарството и на медиумите. Кажете ми со какви проблеми вие лично до сега, дали сте се случили воопшто со некакви проблеми во работата како новинар, со притисоци, со цензури? Мака, малко ќе видам, се надам нема да биде долга приказната, отприлика да се надвора за ново што каже професор, када слобод, мојата слобода е ограничена со слободата на другиот. И се согласувам. Ама мојата активност со што е ограничена, кој ограничува мојата активност и со што јас се ограничувам другата слобода, другата активност, тоа е прашањето за кое што јас многу често размислувам. А инако со што се среќавам досега? Да ви кажам дека првото моје искуство е кога се обидов да напишам една рецензија за еден сингл многу одавно во постарите генерации ќе се кажа Жарко Домија некаде 80-ти некој година за Джубокс и уредникот ме викне и рече ова ништо не речи. Ајде обиди се до Бајлонијева пијаца пазар во Белград и да напишеш една приказна за пазарот, па после ќе разговараме за тоа. Долги години размислував зошто тоа ми го направи, новинарите знаат дека тоа е една од првите постапки. Но размислував долго време зашто тоа би го направи, затоа што јас бив претенциозен дека можам да пишувам за пењето на Шарко Домија, а јас тогаш не јаш. Е сега, што е, со што се среќавал низ моја работа скоро 30 години? Со заблудите. Се бе во заблуда дека отприлика јас можам да напишам тоа што мислам. А подосна, еден од моите уредници, денес веќе покоен, ми рече, Маневски, немој да пишуваш тоа што мислиш, него тоа што треба. Е, мислев дека тоа е ограничување на слободата, дека аз треба кој новинар да пишувам тоа што мислам. Е, не било така. Не било така затоа што треба да напишеш одговорно тоа што треба. Не тоа што ми кажаш дека треба, туку одговорно тоа што треба. Јас во минатиот систем не се занимавал со политичко новинарство и не можам да речам дека некој вршил притисок затоа што да се пишува за теми од концерти или рок плочин албуми, како што велат на тоа, или да одиш на турнеја со Зора Модли, не беше обществено конјуктурно, па според тоа и немав некакви партиски или политички препораки. Моето лошо искуство е од времето на војните. Гледам денес во Босна и Херцеговина многу лесно дзвецкаат со изјави поранешни генерали и денешни политичари. Најстрашното во војна е во војска пред новинарите е така нареченото комунике на штабот. Можеш да пишуваш што сакаш, ама ќе го објавиш комуникето на штабот. И само ќе бидеш потпишан од дозвола или ќе имаш слика. Прашање дали тоа воопшто е новинарско. Но сликите ме прогонуваат и ден денес и не дај Боже некој да помисли дека
тоа може да го направи, да го следи. Се надевам дека тие приказни заврши. Кога се врати во Македонија, имам авто, како се нарекува тоа, автосугестија, дали нешто сум го направил добро. Моите години и искуство се още не ме ставаат во позиција да се плашам. Еве, овде имам многу од пријатели кои и денес ме питаат, ме праша, чекај да немаш проблеми заради ова. Јас немам проблеми, затоа што не се плашам поради тоа што треба да се плашам, туку тоа што го работам професионално и зашто е тоа така. Од мојот ракурс на гледање е така, а спремен сум за дискусија дека не е така. Значи, не можеме да живееме вечето во паралелен свет, еден свет на оно што го изјавуваме за да не слушне тоа што треба да не слушне и во еден свет во кој што фактите не се наредуваат. Во еден момент тоа ќе се сруши како кула од карти и треба да бидеме спремни на тоа. Меѓутоа, психолошки секој тоа не може да го направи, многу често може да му се случат и некакви лични ломови, а во тој момент, повторно да употребам една поговорка од мојот крај, а тоа е капата си ја фрли. Ако немаш храброст да бидеш новина, си мија капата и фрли ја доктор. Тоа ти се притиса, се ти благодарам. Повторно малку за уметноста. Мислиш ли, прие сега спомна одговорност е пред сега која јавна личност на нивото уметно. Сметаш ли дека уметниците во Македонија се свесни за својата одговорност пред својата публика? Дали сметам дека уметниците се одговорни за... Свесни за својата одговорност. Свесни за својата одговорност пред својата публика сега. Мислам дека не се. И мислам дека и јас не сум бил во одредени моменти. Воопшто. Сум бил насочен кон тоа да го представам идентитетот, артистот. Што и на сите тоа ни е очигледно целта. Не да се представиме вистински, директно, каже се, јас сум овој извор, оваа љубов, оваа директно искуство на слобода, сум јас. Не, него цело време, така, низ идентитети некако, па чекај само вие, ке ме видат, па јас морам да изгледам вака, морам така, морам ова да го кажам, треба тоа. И автоматски, уметниците го прават оно што го сака таа дисфункционалност на свеста да го види. И тоа така се таложи постојано и со исклучок на многу уметници, многу артисти кои што будно постојано творат, пишуваат, работат, пренесуваат пораки, меѓутоа малку се. Е сега пак ќе се вратиме на тоа кому му се случи ова и кој ми го зима мене тоа право на слобода и да се променам, а? И си викам, па јас? Ај промени се. И сега тука има битка една која што е најголема битка што секој треба да издвои тоа сам со себе, односно сам, таа вистината, таа слободата со егото, односно со суетата, со идентитетите, чиста или едно, форматирање буквално, и заседување на нови програми, односно будење на оние старите вистински, да кои што секогаш постоеле, само сме ги забораеле. Јас тоа го направив. Значи, многу лесно, многу едноставно е. Само треба така, интенција, намера. Не сум видел се уште луѓе кај нас, поготово, нели, овие големиве идентитети на лидери, се уште не сум видел некој со намера, со интенција да направи некаква промена, леве, за добробит на сите битија. И замислете, излага сега, не знам, ете, председател, премиер или не знам кој, и не се представува овака со читање и низ мок, низ сила, него се представува директно, значи се облака гол буквално. И да се соопшти. Јас тоа го немам приметено ниту кај артистите, кај уметниците, најмалку кај лидерите или елита или политичари, најмалку, никогаш. Да имало, сигурно да сега имало промени, многу луѓе ќе се поистоветеле со тоа и ќе сме биле слободни, меѓутоа не е тоа така. Дека е одговорност е, од искуство, не од што сум прочитал, го кажувам ова, и дека секој треба да преземе одговорност и да соопштува искрени чувства, вистинити треба, од артистите, од уметниците поготово, затоа што они се
па не најмокна, најљубовна алатка можам да кажам. Не се моки, уметникот не е, сум бил, да, у таа емотивна компонента моки. Меѓутоа што сфатив дека исто привлекува исто. Еј мајка, таа имам чувство на моки, на сила и се пробувам со мок, со сила да промена, меѓутоа не се случува ништо, привлекувам само мок, само сила, никаде не оди тоа. А менувам чувство на љубов, вистина, слобода, среќа, радост. Е, мајката се менуваат работите и се привлекуваат љубов, среќа, такви чувства, слобода и све е кул. Што поголема одговорност, тоа поголеми слободи живееме, нема подобар одговор. Како се согласувате, би сакала да замолам публиката, доколку има некакви прашања, коментари, повелете. Смеам да си ја сеам слободата. Добро вечер на сите. Фала за дадениот збор, но навистина бев подготвен прв да ја кренам раката за да добијам збор. Би сакал во името на Цивил, како председател на организацијата, да ви заблагодарам што дојдовте во навистина голем број и особено би сакал да им заблагодарам на денешните учесници и учесничката, кои пред нас представија три навистина доста различни патеки по кои чекори човештвото. Јас би сакал само еден мал коментар да дадам на ова што го слушнав, иако сите тројца излагачи ми дадоа навистина инспирација и да размислувам, би можел да влезам и во понатамошна дискусија со нив, но тоа што најмногу го работиме како организација, тоа и мене како човек ме води постојано секој ден и би сакал тоа да го споделам со вас. А тоа е одговорноста на државата. Одговорноста на државата и на институциите пред граѓанките и граѓаните на секоја земја. Одговорност на државата е да обезбеди максимално почитување на човековите права и слободи на секој поединец и на сите категории и сите групи во општеството. Одговорност на државата и на институциите, а со тоа и оние кои се избрани или назначени или вработени и платени од нас, граѓанките и граѓаните на една земја, не мора да е тоа само Македонија, мораат во потполност да ги исполнат сите своји обврски за секој поединец и сите заедно се чувствуваат слободни да го прават тоа што мислат дека треба да го прават, да се развиваат, да јадат, да работат, да се одмараат и за сето тоа да бидат пристојно и наградени и почитувани. Тоа е исто така одговорноста на државата да им обезбеди на сите подеднакво право на глас. Институциите и сите кои работат во институциите и во државата да обезбедат пристап до правда подеднакво за сите. Само во такви услови ние можеме да разговараме дека ние како граѓанки, граѓани, поединци или групи, обштествени категории, граѓански категории на граѓанки и граѓани, можеме да кажеме дека живееме во слободно општество. Се разбира малку такви општества можеме да наброиме, барем во нашето окружување. За Македонија во овој момент не би сакал да коментирам, бидејќи чувствувам дека така би можеле да влеземе во уште подлабока дискусија и дебата, но вас ве поканувам тоа вие да го направите. Само за крај да кажам уште еднаш големо фала за учесниците и учесничката, се разбира и вам, но исто така и на општината, Општина Штип и на градоначалникот Захариев кој ја одстапија ова сала многу љубезно за нас. Именно не е прашањето дали во Македонија треба да има слобода или не треба да има. Прашањето дали има или нема, и за жал одговор мислам дека нема и се помалку има. Од прашањето во овој случај било оно прашање со кое што вие поставте оваа дебата, зошто на кој начин Македонија се доведе до овај степен на слобода, односно на неслобода. Еве, мој одговор, моје толкување на оваа ситуација е дека
најголем дел од граѓаните, на губењето на слободата се однесуваат како жаба во топла вода. Значи реакцијата, кога на жаба ќе ставите во топ вода, експеримент кој што е, мислам, научен потврден, кога жаба ќе ставите во врела вода, рефлектната реакција дека моментално скока и бега. Меѓутоа, ако ставите во лата вода и постепено да ја загревате водата, жабата практично ќе се стваре без да реагира, без да воопшто да го овој нагло задржување да го да се побуде кај неа. Мислам дека тоа е механизмот на кој што ние ја изгубивме слободи од тие причини 25-25 кој што сме сега. Значи слобода ја губевме и ја губевме се уште постепено ден за ден. Дали ова нерационално одесување ќе продолжи или сепак ќе реагираме како рационални существа, па ќе се тргнеме, мислам дека е прашање на кое што сите треба е преку овие дебати заеднички да најдеме одговор. Јас сум во тој поглед до душа оптимист. Мислам дека сепак има има граница до кај што може има толеранција која што не може да биде помината од најголем дел на луѓето и дека ќе се избореме на одреден начин за оно што ни се дува, што е нормално во секоја нормална држава. И со зема за кратко околу причините за што е дојдено до овај степен. Не може да има слобода во една држава ако нема слободни наставници, тоа што беше спомнато на почетокот од професорка Данечевска, и не може да има слобода ако нема слободни медиуми. Наставници, односно систем образовани во кој што, еве јас сум и наставник во средна школа, во кој што 90% од наставниците го имаат онај поделенички менталитет, да ветнат глава, да слушат авторитети и така натаму, не може да очекувате дека тие наставници ќе го пренесат оно чувство за слобода и за интегритет кај ученици кои што ги воспитуваат. И тука имаме проблем. И вториот аспект е дека слободите медиуми и те како влијаат на чувството на слобода кај граѓаните. Ние тоа за жал го немаме. Не само знаеме како е состојбата со медиумите на државно ниво, меѓутоа и на локално ниво. Ја имам иста ситуација. Тука е мојот драг пријател Гојо. Може би нема да сложи, меѓутоа мислам дека и на локално ниво ние имаме исти проблем како што имаме со медиумите на државно ниво. Само за илустрација, со тоа ќе завршам. Колку од граѓаните тука, колку од граѓаните на Штип знаат за работа на Советот, колку ги знаат советниците и колку знаат за начин на кој што се носат одлуките во Советот. Многу малку. И за тоа вината практично е, јас и лотирам кај медиуми, кои што медиумите, кои што локални, кои што за жал пак ќе речам, не известуваат на како што треба. Тоа е само еден аспект, нормално причините се и подлабоки и многу повеќе, побројни. За овај степен на неслободаме и тоа е, јас само накратко тука би завршил. Одобија два аспекта. Како кажа Војо Голема, чест е да бидеш од ново село, меѓутоа голема чест и одговорност е да бидеш од семејството на Киро Глигоров, на првиот председател. Така да сите си носиме свои образки во системот во кој живееме и мораме да се избориме за тоа што го немаме. Најважно за секој човек е слободата. Медиумите на кое место се, образованието на кое место е, меѓутоа во Америка, а некои од нас имат прилика да одат посетувајќи ги селените деца таму, синдромот македонски, пишува на судските згради, where there is no justice, there is no freedom. Значи, ако нема правда, нема слобода. Се, ние можеме дома да си размислуваме и да си сонуваме за слобода, ама некој мора да ни ја овозможи таа слобода. А Тони Земна почетокот зборуваше за минимизирање на улогата на државата и за тоа дека не се потребни правила и норми за регулирање на општествените односи, туку дека е потребна високо развиена свест за тоа што представува слобода, не терминолошко дефинира. Е, професорката Најчевска му реплицираше со тоа дека е потребна законска рамка, се со цел да се установи кои се нашите права и слободи заради при нашето остварување на правата да не попречуваме вршењето на правата на другите. Професорке, што доколку таа законска рамка не е добро дефинирана или доколку постојат недоследности, дали треба да практикуваме граѓанска непослушност, односно непочитување на истите закони? И уште нешто, не се сложувам со вас кога рековте дека граѓаните не се доволно информирани за своите слободи и права кои што ги уживаат,
Напротив, тие се доволно информирани, меѓутоа едноставно не се осмелуваат да поведат спор или постапка, бидејќи немаат доверба во институциите на системот, пред се во правосудните органи, понатаму поради финансиски потешкоти, поради одолговлекување на постапката, значи тоа се причини. И уште нешто, зошто да бараме некои информации од локалната самоуправа, кога самата локална самоуправа, и да се повикуваме на правото на слободен пристап до информација од јавен карактер, кога самата локална самоуправа и другите институции имаат законска упраска на својот вебсайт и ги ажурираат информациите за тековните проекти, настани и сето тоа. Моите прашања ќе бидат дали ние слободата ни е потребна, ние треба да ја чуваме како граѓани и секојдневно да внимаваме на нејзе. Причување, мислам, дали тоа треба слободата да ја замениме со нашите, а во основа ова е наш, дали слободата ја трампавме заради нашите, тоа е второто прашање, еве ќе подавам, околу новинарството и објективното известување, во овие 10 години јас проживеав неколку шокови, пробав да ја зачувам мојата лична слобода, меѓутоа платив преголема цена за тоа. Нема да навлегувам што сум платил, како сум платил, лично си знам јас, значи ништо сум поминал, за да не зачувам мојата лична слобода, за да не бидам врзен, да не бидам уште една алка на папет мастер или кукларот, како што би рекол јас, пошто некако во овој период допред о случувањето и како што кажавте вие Тони, дека не се случило некој лидер да излезе да каже за добро битот, мислам дека си тука грешка, тука се случи еден човек да излезе, да стае влог, се да вложи, и да ја стае во залог и својата фамилија, дури со цел, за да може на нас да не просветли што ни се случува во државата. Ти знаеш најдобро за спотот кога го извади со лепенката на устата, мислам дека ти текнува, знаеш по тоа што се случува, ќе да замолам малце во тој дел да не осврниш сите да не запознаеш, и како тргна твојата кариера понатаму. И друго едно прашање што ме интересира е како работниците да сочуваат слободата ако немаат правда и правен систем. Значи, мислам дека ние си ги знаеме правата, меѓутоа за да можеме да ги остворуваме нашите права, мораме да бидеме, мора да имаме еднакви можности за сите. Мислам дека тука институциите мораме да ги натераме, правдата и правниот систем мора да функционира и тука би сакал малце да се остварнете на овој дал. Како може? За да ме одговорам на мојот приятел Јана Миланов, морам да се согласам и со тоа што Верица каже дека слободата е императив. Ама тоа се големи зборови за кои што јас сум малечок, па не сакам толку да зборам професор, кога е затоа овде. Држава во која има властодржци, држава и поданици е таква како што е. И од слободата во уметноста, во слободата во новинарството, правата и слободите на вработените и така натаму. Тоа е нашиот поданички однос. Мораме да се менуваме себе си, така да дамо да се менеме себе си за да менуваме државата. И купно прифаќањето, сваќањето на тоа што е држава. Се додека сме поданици, тие ќе бидат господари, без разлика како се регрутираат. Јас кога реков дека е потребна елита, потребна е обшествена одговорна елита. Стрекни се народи што имаат обшествена одговорна елита, па успеат да напредуваат. Веројатно не е според сите канони на слобода на поединец така натаму. Но овде се жртвува еден дел за успехот на заедницата, за рационален став да кажем. Второ прашање, втор дел е од тоа е, рековме слобода да секој од нас има право и слобода да погреши, нели? Еве јас на пример имам дебела заблуда од 90-те години дека слободата ќе дојде со демократија. А демократијата ја замени со избор во парламент. Ништо од тоа не се остави. Мислев дека со промена на поранешниот систем во кој што имаше уравниловка, така се нарекуваше, ќе дојде време во кое што уметниците ќе можат да си го валоризираат својот труд, да направат успех според талентот, трудот и така натаму што го може. Знаете што? Мислев дека пазарот ќе го реши тоа. Е, нема пазар. Не го реши. А сето тоа се сведе, мојата заблуда е, се сведе на групировки во кои што се користи државниот буџет за разни сомнителни или вакви, или да не ги оценувам јас уметничките дела, кои висат по разни канцеларии, по площади и така натаму. Но нема обществена валоризација на уметничката вредност. Или, да не сега да ја спомнувам имење, една од најубавите теории во Македонија, дека македонскиот народ е најуспешен кога е во контекст. Затоа се мислам дека Европа е еднина. И во
пак со Отомана, пак со Романа, да не разговорам за историјата. Најубавите манастири се направени во време на мир на Отоманска империја. Значи, секогаш кога сме контекст, нашиот инат, карактер, не знам што успева да продри нешто да направим. Кога останеме сами со себе, буди Бог с нами. Исто е во новинарството. Еве на Јана да му одговорам. Ние мора да се минуваме. Значи, јас можам да ти дадам простор толку колку што ти бараш. Ама тоа мораш да го бараш. Како советници мора да престанете да бидете делови од тоа што сме или што сте, или да бидете советници. Ваш избор. Значи, ниједна пресконференција не смее да биде дека сам јас уредник таму, прескокната на било кој политички субјект во Штип. Ниједен. И во регионот. Овде. Никогаш. Значи, секогаш, ама направете ја тако, таа пресконференција. Направете ги прашањата кои ќе видат интересни за граѓаните. Наместо пропаганда, едни во други сте пропаганда. Овие се пропаганда, овие се пропаганда. Значи, оке, оред, може да не се согласува со мене. И тоа е оред. Но, јас тврдам дека докаде сум јас таму, ти и секоја опција ќе има место. А тоа што организирате пресконференција еднаш во месец, ќе ми простиш, ама сепак тоа не е во доменот на мојата одговорност. Е, сега, можеш да ме критикуваш или моите колеги кога ги искриват фактите. Можеш кога, кога само дел од вистината софтива. Ќе се јавиш и втори и тојата вистина ќе биде софтива. А најголемата болест на ова општество е игнорирањето на се околу нас. И јас сум исти како и сите вас, ни помалку ни повеќе. Работата е што ние ги игнорираме проблемите што се околу нас. Е, сега малку тоа е таа наша балканска калкулантност или не знам како се нарекува. И добро мои драги македонци, граѓани и граѓанки, што ви реков Џабир, каде има јунак последните 50 години на Балкан? Или од Македонија? Хајде слушаме разни вакви, каде има? Или како што вели Братислав Димитров, на 100 факултети имаме менеджменти, менеджери, а еден менеджер нема на Балканот. Да имаше двојца, немаше да бидеме најсиромашни во Европа. Значи, јас сметам дека дебатата, разговорот околу тоа, не за мерките, туку разговорот околу тоа каде грешиме е услов да направиме она што е задоволително за сите. Ние да се минуваме, за да минуваме државата. Иначе државата нас ќе не направи поданици како и секоја власт. Тоа се боја. Фала многу. Прво да кажам, многу ме бенди за тој примерот со жалата. Мислам, ептен. Неверојатно го опишува токму нашиот систем во кој што постепено ние дојдовме во ситуација да видиме сварени, а не сме ни свесни. Не знаеме ни кога почнал моментот на варењето. Така што дефинитивно еден од најдобри примери во последно време што сум ги слушнала. Јас не зборев за законска рамка, туку за правна рамка. Значи, не секој закон е право. Во законот може да биде содржано правото, меѓутоа законот може да биде овоплотување на неправото. Во моментот во Македонија имаме закони кои што немаат ни п од право. Не се донесуваат во соодветна процедура, не содржат суштински елементи на правото, не ги одразуваат потребите и интересите на граѓаните. Значи, закони можеме да го озакониме убиството и да изгласаме еден закон и да кажеме од денеска имам право да ги убијам сите оние кои што имаат клемпави уши. И тоа ќе биде закон. Законски ќе си имам, ќе си имам право и идам по улица и викам имам презаконско право, ја постапувам се по закон. Така и ги убивам, ги упукувам сите со клемпави уши и сега ќе докажуваме по клемпави, помалку клемпави и слично, меѓутоа никој нема да го оспори законот. Не, тој закон не е право. Значи, она за што ние зборуваме, тоа е правна рамка. Тоа е право. А правото е многу интересна категорија која што подразбира и начин на донесување и суштина која што во себе мора да ги содржи основните човекови права. Доколку правото во себе не ги содржи вредностите кои што се дел од концептот за човекови права, на овој степен од развојот на цивилизацијата, ние сме ја зауткале работата. Кога станува збор за она добивање на информации, давање на информации, знаење на правата и слично. Ја мислам дека цело време кога зборуваме дека луѓето ги знаат правата, ние зборуваме за негде ка 10-12% од граѓаните. Значи, многу сме затворени во одреден круг на луѓе со кои што комуницираме секојдневно,
кој што се дел од одреден естаблишмент, од одредена елита, ваква или онаква, интелектуална или неинтелектуална и слично, меѓутоа луѓе кои што се на некаков начин информирани. Доколку малку се поедина страна, ќе видите дека луѓето зборуваат за права, ма појма немаат за што зборуваат. Зборуваат за слобода, појма немаат за што зборуваат. Гревови. Така што ние прво треба да ги научиме луѓето што е она што им припаѓа и ние мораме да научиме да бараме. Ниту една држава, ниту една власт само од себе не станува добра. Мислам, само државите кога се изложени на постојан притисок на граѓаните почнуваат да функционираат. Тоа е исто како да ми кажете дека автомобилот ако го гледам строго дека ќе се запали сам. Не, морам јас морам да го ставам гориво, морам да знам да возам, морам да го ставам клучот, морам да запалам, да притиснам газ и да го возам. Значи, наше е да активираме машинеријата на државата. Наше е цело време да бараме. Одам бре на шалтер и барам. Ти треба да ми кажеш. Вика, абе, бегај, треба друг некој да ти каже. Абе, ти треба да ми кажеш. Значи, упорно, настојчиво, агресивно, мора граѓаните да си ги бараат своите права. Само на тој начин ќе се поместиме од мртвата точка во која што сега се наоѓаме и каде што секој кој што ќе дојди на власт многу удобно се чувствува. Абе, супер им е. Вика, сите чекаат ние нешто да направиме. Абе, гениално, абе, што сакаш им правиш, абе, ги стрижиш, ги кубиш, ги тегнеш, абе, ништо седат и чекаат да видат кога ќе ни текни дека не треба така. Никогаш нема да им текни. Супер е во фотеја, си седниш, абе, меко, абе, прекрасно, кафе, добро, водичка, се. Значи, ние сме тие. Прво, ние 10% и постепено да почнеме да го шириме тоа и понатаму. Хајде да почнем со успеста ми иде под контрола и лепенката. Темата, лепенката. Ти кажам право, знаеш тука големата иронија? Што после тој спот, таа песна, тој потек, многу повеќе уживам во слободите и сум многу повеќе вистински во изразувањето. Значи, сум превземал одговорност да си ја сменам свеста, јас, и да си ги живеам слободите, да си изразувам како што сакам, како што ја на душичката. Не многу да му е мислам јас да калкулирам што ќе кажат, како ќе кажат, него не се цензурирам. Не, беше ми збор, дали бевте свесни за... И одам натака, те пратам, те дуплирам. Свесен абсолютно, буден, свесен, отворен, знам последиците кои ќе видат. Љубов. Нема друго, или е љубов, или е љубов, или е слобода, или е слобода, нема друго. Абе, луѓе, свеста, ние сами си правиме све, како да ви кажам. Ниту некој ме повредил, ниту ме кинапирал, ниту гетбек ме ставил, ниту ме тепали, ниту закани. Ништо, после тоа видео прекнаа работите на подобро. Зошто? Превземав одговорност. Што поголема одговорност, колку и да звучи тоа страшно, поголеми слободи живееме, бе, чудо. Па тоа се отвараат тие луѓе што не требаат, сами се тргаат, тоа не треба да ми се јавам, дечки, не... Све се прави идеално, ама ако има интенција чиста, намера, ако има чиста, љубов. Директно од изворот, вистински сообщување, еве, јас сум ова, јас ова го напишав, моја, ој стојам позади него, и ако стојам позади него, кој мен го забраниле, да, некој радио, таму уредникот дошол, дечки, не му е ово, пошто тој здуши ќе го тргнат после од некоја партија. Не е тоа партиски напад, таа песна, ниту моето сообщување на тие зборови. Да. Тие зборови, види, доаѓаат од некаде. Знаеш, не ги измислувам ја. Све што ние правиме, све што функционираме, од некаде доаѓа. Сум го примил и го сообщувам. Сум земал одговорност да го сообщам, пошто ми било цел. И сега после тоа, дури повеќе настап, повеќе пари заработував после тоа, искрено, и од авторски права, и повеќе, пошто искрено се сообщував. Не се сообщував низ идентитет, па нели тапшање по рамо, нели вако си, таков си, топ све, ама... Нема таму слобода. Супер е све. Има тапшање по рамо, ама нема слобода, затоа што... Не сум се сообщувал директно, сум се сообщувал низ идентитет, дека супер ми било на мене и на другарите, додека сме у клуб, додека сме у мало, додека, не знам, правиме некои работи што ги правиме и тие сообщувања са импресии. Е сега, кога ги трошам сите импресии, кога ги трошиме ние сите импресии,
кога ги се потрошат, останува едно, останува слободата, останува вистината. И сега јас тоа го направив, под контрола, прелево на Балкан е вториот дел, не знам дали си го гледал. И затоа сум овде, го држам микрофонот и зборам со важни личности кои што се во својата сфера важни. Важни битија кои што имаат важен идентитет во обштеството. Важни се, ги слушаат луѓе. Така, јас сум тука у моментов, држам микрофон и зборам на дебата. Ја. Стварно, е, зборам. И сега, да не сум го направил тоа, немало овој пат да годам. Ке се тапшахме по рамо со уметниците. Песничка и топ песничка, ова е правда, е, у клуб е. Топ-клуб. И галем ја, ама не е нешто тука ме копка, нешто тоа врие тоа. Да бе, ама е тоа врие. Секој има задача да се праша нешто е тоа шо... Кому му се случува ова? Кој сум јас? Прашувајте се, мој совет. Све што сакате ќе ви излезе на патот, ако имате чиста намера, чиста интенција. Не мислев, не мислев да говорам, но нашиот сограѓанин Војо Маневски ме допре со една своја констатација, што мислам како новинар, дека воопшто, воопшто не е на место или ми е малку чудно како вие како новинар се имате помирено со нешто што го изјавивте дека ви рекле да пишувате што треба, а не што мислите. Дали вие лично си правите самоцензура или дали си имате помирено со такво нешто дека треба да пишувате што треба или по нарачка или оно што вие го мислите? Дали вие како новинар мислите дека кај нас за секогаш треба да биде изгаснато истражувачкото новинарство? И дали вие мислите дека, дали ви се допаѓа кога некој новинар говори за нешто што мисли и го докажува и завршува многу лошо, или ви се допаѓа новинар што го презентира оно што треба? Или што неговиот уредник, газда, собственик на медиум му го има дозволено да го каже на јавност? Значи, сакам малку да ми... ваше мислење околу тоа прашање, и мислам дека како новинар стварно треба да ве загрижи, како човек од новинарската пела, треба да ве загрижи 118-то место на Репортери без граници. И за крај ќе завршам со прашањето на Николче Младено, колку чини слободата. Благодарам. Јана, прво е контекст, тоа ќе имам само 22 години. Кажувам пек на историска слуга. Значи не праши дали јас согласувам или не. Не сум го прашал од тега Слободан Конјови што мисли за тоа, зашто би го рече тоа. Ја го зборувам тоа во контекст на нешто со што се сретна пред, тоа е колку 30 кусор години. Тоа е една работа. Втора работа не се согласувам да се напише, а се... Види како една работа се формулира и како се разбира, тоа е сосема различна работа. Значи, кога велам нешто... Малко е тешко да објаснам. Не сметам за неелоквентен човек, од инако денеска е многу популарно да се зборува за неелоквентни луѓе. Вака сега, треба да се пишува вистината. Треба да се пренесе вистината и фактите за вистината. Па дури и од агло што ти го гледаш. Е сега, колко е тоа вистина, да не зборуваме сега филозофски. Но, должност ти е тоа да го направиш. Јас тоа го спомнам во контекст тоа што треба. Но и сега ќе повторно, ако треба да напишеш тоа што треба, треба тоа да го напишеш. Ако ти мислиш на друг начин, тоа е твоја работа. Значи, можеш да мислиш и затоа овде денес имаме една таква состојба, затоа што добар дел од моите колеги веројатно така размислува, дека треба сите самоци да отидат на двор Македонија. Сите вамаровци на колец, не знам зашто. Може би така размислува. Јас зборувам дека треба да напишат како што треба, а треба така како што се поредени фактите и правилата на земја, тоа е една друга работа или правилник, што вели професорката, ама да се нарадат фактите, не како ти сакаш. Зашто тоа слобода, што јас мислам, е па тоа во ниједно цивилизирано општество организирано не постои веќе. Што јас мислам? Говорницата, микрофонот, нови вестникот, камерата не е за тоа. Што јас мислам? Уметниците тоа што чувствуват, да ја го почитувам тоа. Инако не би било уметност. Ама треба да напишеш тоа што треба, а треба да го напишеш
оно што е вистинито, оно што е ред на фактите, а не како ти што сакаш. Јас така го разбирам. Нарачката е нарачката од врвот денес кога било кој врв. Е, така, денес кај нас е естонос. И тоа не е нешто за кое што не треба да се зборува. Тој е клиентелизам за кој што проучува Бранко Царатан кај нас и на Балканот, дека спрегата помеѓу собствениците на медиумите, политиката, трошењето на буџетот сега е актуелно во Македонија, е нешто со кое што ние треба да зборуваме. Ако ти кажам дека не е така, ти знаеш дека е така, што е тоа? Јас едам да, така е. Само дај да најдеме начин, нека ми каже некој како тоа да го направи. Или нека низ дебата дојдеме до состојба во кое што со законски, вие бевте пратени, со закон да се регулира тоа. Во светот тоа има почитувани колеги новинари што знаат дека дури на еден лифт не влегуваат продуцентите, собствениците на медиумите и уредниците. Ама тоа е там. Како кај нас да го бегнеме? Рече како настрадал. Нели? Значи, не може ниту поединечно да се свати, нити да се свати врз основа на емоција. Професорката рече, мора да имаме изграден систем кој ќе биде почитуван. Ама за да биде почитуван систем, не е доволно, вие пратениците дигнете два прста и дојде тоа во законска норма со процедура која е пропишена и дојде така. Треба да се почитува утре. А за да се почитува, треба да бидеме граѓани, а не да бидеме само дел од бројеви од разни организации или тој познатиот македонски систем слугера и не знам како е. Јас се согласувам со тоа што веќе, ами тврдам и натаму дека треба да се пишува тоа што треба, не тоа што сакаме ние. Оти ако пишуваме и правиме тоа што сакаме, вакво ќе биде новинарство. А кој определува што треба? Бо? А кој определува што треба? Редот на фактите определува, природата на фактите. Ако почнеш да ги мешаш како ти што сакаш, тогаш не е вистина, така? А тоа е твојата слобода да сакаш. А ти дадена пушка и убиваш некој. Не. Слободата така не е слободата. Колку чини слободата на тој начин? На кој начин? На било кој начин, колку чини слободата? Тоа е филозофско прашање, колку чини. Различно е секој. Меже ми може, мене може би еден денар, може би некој 100.000 евра, не знам. Тоа е тоа. Има време за уште едно прашање. Само една исторка која да ти справа. Значи, јас се може од призбат од кај вас да изгледа дека сум настрадал, меѓутоа не, јас сум си жртвувал. За да се чувствувам таа лична слобода, за да можам лично така, да се пишам. Така. И тоа е избор. Значи, и тоа е избор. Значи јас сум избор направил така. да си го жртвувам тој дел. Значи, се да потврдува тоа што јас говел. Си направил така како што треба, не како што сакаш, а туѓата оценка било така како што е. Така? Да, веќе од друга страна се знае че може да се стави. Тоа. Ја задуше една прашање. Мислам дека веќе се приближивме кон крај. Јас ви благодарам многу прво на овие учесниците и на оваа прекрасна публика вечерва тука. Ви благодарам на сите кажани спорови и се надевам дека оваа дебата нема да заврши тука, дека ќе искочи надвор од овие простори, дека ќе продолжи дома меѓу најблиските, меѓу вашите комши, соседи, сограѓани, се едно. И дека повеќе ќе размислуваме за оваа тема и дека конечно ќе се свестиме и сватиме дека се е во наши раце. Ви благодарам уште еднаш и ме повикувам на концерт. Thank you.